Новата серија 2 Гран Купе ја има истата поларизирачка предница како и серијата 1. Под кожата кај обновената серија 2 многу работи остануваат исти, со тоа што автомобилот ги задржува основите на својот претходник, но со поголеми димензии, нова внатрешност, стандарден менувач со двојна спојка и подобрено потпирање, таа ќе остане да биде посакуван модел од палетата на баварците. Пред се поради моторите, бидејќи почетните изведби се четирицилиндерски засилени со 48-волтен хибрид. Тоа е бензинската 220 која испорачува 170 коњи, како и 220D со 163 коњски сили. За љубителите на дизелот ќе се нуди и 218D, кој нема да има хибридна поддршка, поради што има 13 коњски сили помалку. Оние кои преферираат поголема, понудена е бомбардерската изведба M235 xDrive со 312 коњски сили со 400 њутон метри, достапни помеѓу 2000 и 4500 вртежи во минута. Другата поголема промена во однос на претходната изведба е воведување на седумстепен менувач со двојна спојка. Новиот менувач овозможува побрзи префрлувања, додека возилата опремени во M Sport ниво добиваат функција Boost, која ги мобилизира силата и потпирањето за максимален напад кога ќе го повлечете и држите левата лопатка за менување на преносите зад управувачот. 18-инчните тркала се стандардни, додека други дизајни и надградба од 19 инчи се опционални. Компактниот седан малку порасна, меѓуоскиното растојание и ширината остануваат исти, но вкупната должина на автомобилот сега е зголемена за 2, додека висината е зголемена за 2,5 сантиметри. Ентериерот ќе биде вегански, без понуда на кожен тапацир. Новиот заоблен панел обединува два екрани пред возачот од 10,25 инчи и централниот од 10,7 инчи. Новиот BMW 2 Гран Купе ќе започне да се продава од февруари 2025 година, кога го очекуваме и кај нас.